Видела ли Југославија поранешната подобар голгетер од Дарко Панчев? Има ли по него исти таков голгетер? Не. Не постои. Во тоа време, јас кажав, да се родел у Сплит, ќе беше европски, боли центарфор. Па беше шампион со Звезда, втор во изборот за играч на година. Вардар зборам. Не, зборам шампион на Европа со Звезда, шампион на Вардар, јас кога кажав, он прво не ме разбра. Најдобро играше во Вардар. Знаеш зошто? Во Звезда се опушти малку. Противнички пикси, таму. Део, топки од сите страни. Прво мал клуб, релативно. Судиите уништуваат, играчите тепат кај ќе стигнеш. Да дадеш 67 гола, да мислам. У тај Вардар. Хорошо, он има, јас кога кажав, немаше аналитики. Најбрз играч на метро у Европа. Он експлозија има. Најтешко е во 16 метра. Пет противници, голман шест, и ние уште два тројца, толку е местото. За да избегаш ти метро, ти треба... Мене лесно ми беше да го погодам во глава. Добро, со работа беше.